Постојат други начини на унапредување на образованието, а не чудниот нов модел кој што се спроведува само во Македонија, каде што се казнуваат наставниците за екстерно оценување, изјавил првиот човек на Конфедерацијата на синдикати за образование во Европа Мартин Ромер на вчерашната пресконференција што се одржа во Скопје, информираше регионалниот претседател на СОНК Тоше Геров. Системот наставниците да ризикуваат да плаќаат од нивната плата кога одат на работа не е добар, рекол Ромер, кој на покана на СОНК веќе два дена е во Скопје и одблизу ги следи состојбите со штрајкот во училиштата. Ќе следи разговор со владините претставници со цел да се обидат да се изнајде заеднички прифатливо решение, било заклучено на конференцијата, додаде Геров. Инаку, додека во одредени училишта во државата штрајкот продолжува и други синдикални организации се приклучуваат кон него, во училиштата во Кочани засега штрајк нема. Екстерното тестирање и наставата се одвиваат без никакви прекини и наставниците се на своите работни места, информираат директорите на кочанските училишта. Екстерното ќе трае уште еден ден, кога учениците полагаат согласно дадениот распоред од Министерството за образование.